Лидерот на грчката опозициска Нова демократија Кириакос Мицотакис на синоќешната средба со новите секретари на партијата изразил уверување дека парламентарните избори во Грција би се случиле на 26 мај заедно со европските или порано од редовниот термин на есен. Тој ги мобилизира партиските структури брзо да се екипираат, оти бил сигурен дека заедно со европските ќе се случеле и националните предвремени парламентарни избори. Пред нас имаме многу работа. Имаме нешто повеќе од 100 дена до денот на изборите на 26 мај, бидејќи знаеме со сигурност дека тогаш ќе се одржат избори. Мојата процена е дека ќе имаме и национални избори кои ќе се совпаднат со евроизборите. И додека Мицотакис јуриша на нови избори со остра реторика контра преспанскиот договор и премиерите Ципрас и Заев, тие во своето политичко портфолио ќе запишат уште една награда токму за решавање на тридеценискиот спор за името. На традиционалната Минхенска безбедносна конференција на двајцата премиери ќе им биде доделена наградата Ewald von Kleist на церемонијал што би се случил на 16 февруари. Ewald von Kleist наградата им се доделува на личности кои дале голем придонес за меѓународно разбирање и надминување на конфликтите. Досегашни добитници на наградата, меѓу другите се и Хенри Кисинџер, Хелмут Шмидт, Валери Жискар Дестен и Јоахим Гаук. Со суперлативи за преспанскиот договор, преку анализа во угледниот американски вестник и портал Хил, се огласи посредникот во Охридскиот рамковен договор и екс-замене генерален секретар на НАТО, Джеймс Пердју, со генералниот став, нешто извонредно што туку се случи на Балканот. Но успешниот договор не е највоодушевувачкиот дел на ова отсварување. Конечно, шефови на влади на две балкански земји, премиерот на Грција, 44-годишниот Алексис Ципрас и Зоран Заев на истата возраст, работеа во најдобар долгорочен интерес за своите нации, наместо да подклекнат под товарот на етничките националисти, кои предизвикаа толку многу страдања и го попречуваа напредокот на Балканот со години. Нивната одлука да ги надминат екстремните понекогаш насилни противања на овој договор е чин на храбро лидерство. Пишува во Хил врвниот американски дипломат и добар познавач на состојбите на Балканот Джеймс Пердју, кој се надева дека сега и лидерите на Босна, Србија и на Косово ќе сфателе што значи храбро и напредно лидерство за да се искорени етничката омраза и да се консолидираат демократиите за да се обезбеди стабилна еднина на Балканот.